Почитувани граѓани на Гостивар, во декември сплотени сите заедно, Македонци, Албанци, Турци, Роми, Срби, Власи, Бошњаци, ама баш сите, се здруживме и се изборивме заедно за промени. Промени кои ни изгледаа невозможни, промени кои на многумина изгледаа многу далечни. Тие промени знаевме дека ќе донесат слобода и надеж. Знаевме дека ќе донесат шанса за вистински живот во нашата Македонија. Во декември, заедно со гостиварчани од сите етнички заедници, јасно покажавме дека сакаме промена и дека сакаме подобра Република Македонија, која ќе биде на сите подеднакво и која ќе им даде шанса да го градат својот живот и своето семејство дома. Македонија секој ден навистина се менува на подобро. Светот после долго време гледа партнер, гледа пријател, гледа држава на која што може да се потпре. На тој начин ги отвараме перспективите за сите во нашата држава. Денеска во Гостивар доаѓам речиси директно од Брисел, каде што заедно со нашите партнери во НАТО, заедно со земјите кои што се пријателски кон Република Македонија, разговаравме како да го забрзаме тој пат на нашата држава кон Европската Унија и кон НАТО. Тие ја препознаа позитивната промена во Македонија. Еден од нив ми рече: „Радмила, дојдов во Македонија, разговарав со речиси истите луѓе и разговарав како да се работи за друга држава. Има надеж, има храброст, има чувство дека работите можат да се променат. Има слобода, има шанса секој да го каже и да го направи своето.“ Нашите советници ќе работат за Гостивар конечно да добие покриен пазар. Ќе работат на подобрување на патната инфраструктура, ефикасен и безбеден сообраќај. Зоран и тимот ќе ги помагаат земјоделците, ќе стимулираат економски развој, помагајќи ги домашните мали и средни претпријатија, ќе помагаат на отварањето на бизниси кои што ќе отвараат работни места. Знам дека сите советници на оваа наша голема коалиција ќе работат за доброто на сите граѓани. За Гостивар повторно да биде горд еснафски град, кој ќе биде пример за соживот, за развој, за шанса за живот. Затоа, гласајте Македонија да биде наша заедничка татковина. Ве повикувам на 15 октомври. Гласајте за бројот 19. Гласајте за животот во Гостивар, гласајте за животот во Македонија и гласајте сите ние да имаме шанси за подобра иднина. Да живее Гостивар, да живее Македонија!